Претстојниот викенд во Кочани нема да се игра женски фудбал, а Осогово гостува во Струмица, каде игра против Тиверија. Осоговци посакуваат да се вратат со полн погодок и три бода, бидејќи потоа два пати едно по друго е домаќин со шанса во четири кола да се освојат сите 12 бода. За сабота е закажан традиционалниот турнир кој го организира ФК Кочани по повод ослободувањето на градот и независноста на Република Македонија. Годинава учество пријавија пионерските екипи на Разлог од Бугарија, САС од Македонска Каменица и Слога од Виница, како и домаќинот Кочани. Отварањето е закажано за 10 часот. Во недела љубителите на фудбалот во Кочани ќе имаат уште една можност да проследат исклучително квалитетен и интересен натпревар во рамките на Првата фудбалска лига. На стадионот Никола Мантов играат Брегалница и Шкендија. Дуелот го прави интересен тоа што Брегалница најде нов спонзор од Турција, ангажира нов тренер и неколку искусни фудбалери од европски формат. Да потсетиме, во првите два натпревари на домашен терен Брегалница освои само бод против Ренова, а загуби со 1:0 од Силекс, а од гостувањата се врати со празни раце. Натпреварот започнува во 16 часот. Да потсетиме, во првите два натпревари на домашен терен Брегалница освои само бод против Ренова, играјќи нерешено 1:1, а загуби со 2:0 од Силекс, како и од гостувањата од кои се врати со празни раце. Натпреварот започнува во 16 часот.